Повторно јас, Тони Апостоловски. Целта на јавувањево да ви доловам некои моменти кои што едноставно или не сакате да ги видите, или пак толкав ви е умствениот капацитет за да ги разберите. Ќе се обидам да бидам многу краток. Ќе почнам од кај нас, односно да ве подсетам на шеикот од Дубаи, цапнатиот муртинец, љубовникот од Горни Милановац, Зоран Заев, кој што, чај да видите вака, исто како и Мицковски, раката на срце и се колнеше. Се колнеше во татко му, во дедо му, во жена му, во децата, во жицата, во корените, во шоли не. Дека нема теоретски шанси да го промени името. На тој што ќе се обиди да го промени името, ќе му вадеше душата. И нормално народот го гласаше. Лицето Зоран Заев. Сепак мислам дека му прилега најдобро прекарот шеикот од Дубаи. На сите доктори на науки кои што бевте во СДСМ, да ви се изуринирам врз докторатите. Кога сте дозволиле човек со коефициент на интелигенција, колку број на чевли, 45-46 најголемите, да води и вас да ве води и државата. Одиме понатаму. Заев дојде на власт, сакаше да го промени режимот на Груевски, да исправи државата, да не пикни во НАТО, во Европа, во експедицијата за Марс и така натаму и така натаму. Народот онака неук, неинформиран, ако сакате настравен по материјалните средства и добра, го гласаше Зоран Заев и резултатот беше видлив. Во последните парламентарни избори, кога доби математичарот, професорот, Христијан Мицковски, и тој, о, прачето на срце, јас, кога ќе дојдам на власт, ќе разрешам со криминалите, ваму ќе направам, ова ќе направам, она ќе направам, ќе ве пикнам во Европа, ќе го решам правосудството, ќе ги пуштам бранителите, никогаш нема да го спомнам името Северна Македонија, ќе го вратам името, шо не ви кажа. И народот, како што претходно гласаше за шеикот од Дубај, сега си гласаше за трговецот со електрична енергија Христијан Мицковски и плодовите ги уживаме. Ако не ги знаете кои се плодовите, посебно са ќе зборувам за ВМРО-вците, ќе ве подсетам. ВМРО-вското членство и гласачите на ВМРО ДПМНЕ му дадоа одврзани раце на премиерот за само година и пол да не заложи 7,2 милиарди евра, од кои што 6 милиарди евра во Англија и 1,2 милиони евра во Маđарска. Видовме дека нема ништо од враќање на името. Гледаме дека така наречените уставобранители полека по полека умират во затворите. И од озгора на тога што велеше шеикот од Дубај, сега лицето Христијан Мицковски ни спрема увоз на мигранти. Зато и се јавувам за мигрантите. Нашиот нов стратешки партнер, Англија, сега Англија ни е стратешки партнер, ако не знаевте, сака да гради овдека брза пруга. Ако, нека гради. Меѓутоа, нема кој да ви објасни, кој да ви кажи од денешниве политичари кои што се стремат кон ЕУ и кон НАТО, со полна уста, сите без исклучок.
во многу блиска иднина треба да се изгради, да, точно брза пруга, меѓутоа и канал Дунав, Морава, Вардар, Егеј. Ќе го градат кинезите, веќе и му е договорено да помини низ Србија, договорено му е да помини од Грција, затоа го купија и грчкото пристаниште, за да можат да влегуваат во срцето на Европа, за да си вршат своите економски активности. На овој дел Македонија, која што е село без кучина, сака да влези Англија и да го поремети договорот, она што си го замислила Кина. Знаете како да влези едноставно во како брана на крвотокот, кој што треба да биде на транспортниот фактички крвоток. Меѓутоа да не ве занимавам со овие се тешки економски теми. Зашо беше целта на јавувањето? Целта на јавувањето е да му порачам на тој што сега се колни дека нема да има мигранти од Англија, а ние гледаме како на англиските телевизии кажуваат дека веќе е договорено дека 23.000 фунти ќе плаќаат англичаните, 23.000 ливчина ќе плаќаат англичаните за, како што велат тие, илегални мигранти, односно лица кои што се опасни за општеството на Англија. Нашата влада стрвна за пари, која што вие си ја гласавте, ВМРО-вците, посебно за вас ќе зборувам, покрај ѓубрето од цела Европа што ќе го увезва во наредниве 20-30 години, сака да пикне тука и едно 300-400 илјади мигранти, да ги наполни мицето или кој било дисагите со фунти, или со евра, или со злато, или со било што, и да си замени во Дубај кај неговиот предходник и да ви го топори таквото. Кога сме кај таквото, ќе го речам, да ви го топори пенисот. Да ве подсетам, имаше еден пенис актуелен премногу во Украина, од нивниот тогашен глумец Владимир Зеленски, кој што гол излегваше на бината, шеташе гол, како на нудистичка плажа, и со пенисот свиреше клавир, и сите му аплаудираа. И се видеуше тогаш Украина кај ќе оди, како што се гледа и Македонија кај ќе оди. Владимир Зеленски, прво што направи, прво си го смена името, и не е Владимир, сега е Володомир Зеленски. Си го смена името, значи, му вети на украинскиот народ мир и благосостојба, и на името на ветеното дојде на власт. Да ве подсетам, тој победи во вториот круг на украинските избори со 73% од избирачкото тело. Володомир Зеленски. Од кога стана председател на Украина, стави црно-зелена униформа и започна војна против православието. За оние кои што не знаат, Володомир Зеленски е евреин, кој што работи за хазарски еврејски интереси, и него не му е гајле дали ќе загини 1, 2, 3, 5, 10, 100 милиони украинци или руси, него воопшто не го интересира. Неговата имотна состојба, претпоставам дека и таа не ја знаете, не е како на Мицковски, како на Заев, таа е многу, може би 10 пати поголема, затоа што за овие 5 години од кога што е на власт, укради толку многу, што едноставно не се мери неговото богатство. Украинците, исто како и македонците, живеа во корумпиран систем, може би тогаш беше на прво место во Европа, денес е званично на прво место во светот. Нешто слично како во Македонија. И народот на кој што му беше довре, бараше спас, како вие што ќе барат утре спас од Апасиев, и реши, ајде ќе го мениме системот, ќе го мениме режимот. И му се случи она што се случува. Гини
сиромаштијата, затоа што некаде околу 5 до 6 милиони украинци пребегаа, кој во Русија, кој во Германија, кој во Полска, сегде се раштркани светот, носејќи ги своите куфери полни со злато, и остана во Украина да се бори сиромаштијата. Сега кога сме веќе кај борбите, сакам да ве подсетам дека ние како членка во НАТО, благодарение на Зоран Заев, шеикот од Дубај, не пикнаа во НАТО, иако народот јасно кажа дека на референдум дека не сака никако влез во НАТО. Мои драги сонародници, треба некој јасно и гласно да ви кажи: Македонија, односно Северна Македонија, како што си ја викат креатурата, е во директна војна со Русија. Како? Како така? Македонија даде, замислете, заменик, односно помошник, генерален секретар на НАТО. Тоа е нашата Радмила Шекеринска. Никој не ја гласаше, меѓутоа таа си е заменик, генерален секретар на НАТО, повторувам. Ние сме, како Македонија, во директна војна против Русија. Што очекувате, бе, пријатели, во блиска иднина? Дека Русино ќе ви го заборај ова? Тој не гледа дали бил Тони Апостоловски, Петре Петревски или Стојан Стојановски. Тој те гледа како легитимна мета, како легитимен цел и ќе си го жнеме она што сме го посеале. Да ве подсетам, за 2026 година буџетот на Републиката, која што си ја викат креатурата Северна Македонија, по обврските кон НАТО треба да издвои 5% средства за учество. Знаете како? Карта да си купиш за во НАТО. За НАТО да не брани. Македончеве. 5%, некаде околу 325 до 350 милиони евра ќе заминат за директна помош на војната против Русија. Од тука сакам да искористам приликата да му се извинам на братскиот руски народ и на украинскиот братски народ, затоа што тие се едноставно двајца браќа кои што се настрвени, раскрвени да се борат еден против друг, токму од материјални побуди и територии. Сакам, значи, да му се извинам и му порачувам. Сега ќе го кажам главното, зашо се јавив. На оние гласачи и членови кои што гласаа за Христијан Мицкоски, кои што ќе му увези мигранти, му предлагам сите да си земите кој по еден, кој по двајца да си вдомите дома од мигрантите. На членството на ВМРО ДПМНЕ и на гласачите на ВМРО ДПМНЕ. Ке ви се најдат низ дома, знаете. Сепак ви треба вас работна снага. Затоа ги увезваме кај нас мигрантите, затоа што ни треба работна снага, барем така кажа англиските медиуми. Меѓутоа, знаете, тие лажат, Христијан Мицкоски ништо не лажи. Додека на активистите и на овие што се почнувајќи од советници, од градоначалници, од пратеници, од министри, од премиери, од председатели и така натаму, да си увезите по тројца мигранти дома. Вашите деца да ги замените со мигрантите, а вашите деца да ги пуштите да војуваат во Украина. Ме слушнавте добро? Вашите деца да си ги замените со мигранти и онака вие ништо татковство, ништо нема во вас, бре, ништо, бре. Ваков грев му правите на татковината, ќе менувате сега демографијата, уште до тоа дојдовте. И сега што е наинтересно, Вилипче, онај што требаше да скапи в затвор, шеикот Дубај, и тој е шеикот Дубај. Ако ништо повеќе, ќе го затворев за модуларната болница во Тетово. Значи, тој сега ќе спасва Македонија од мигрантите. Имаше таму некој пресконференција, ова она, кај што ги повикува сите политички партии, сите невладини организации, да застанат и здружно се борат против мигрантите. Зашо бе? За ти повторно да дојдиш на власт? Абе, не знам македонецу до кога ќе трпите, до кога ќе крепите. Ќе биде касно, еден ден ќе се освестите.
Ке речите, имаше една будала таму, шеташе по планини, ни кажваше дека ќе дојди војна и кај нас, дека мигрантите ќе ни ги силуваат жените, децата, дека ќе не крадат, дека ќе не убиват како кучина по улиците. Меѓутоа, тоа е, касно ќе биде. Денес украинците се апсолутно свесни, видоа што направија, меѓутоа за ними, за жал, спас ќе нема. Како што ќе нема и за нас спас, затоа што предвидувам во многу блиска иднина, година до 2 најкасно, ќе дојди повторно овдека српската чизма, подпомогната од руската чизма. За тоа ќе зборувам во друга пригода. Меѓутоа, едноставно, нас баш не брига. Главно Пелистер го победи. Вардар, вечкен барчина. Вака жолчно да навивавте против депонијата во Битола, против мигрантите, против... буквално целиот грабеж, буквално целата политика што се случува во Македонија. Може би ќе имавме шанси да си ја вратиме државата, се извинувам. Да, не должам повеќе. Значи, уште една сакам да завршам со пораката. До гласачите и членството на ВМРО ДПМН е сите да си земите по еден мигрант дома, затоа што вие сте гласачи на ВМРО ДПМН, чија програма ќе уживаме во наредниот период. Ви благодарам што ме сослушавте, ве сакам, ве почитувам, меѓутоа не сум сигурен дека повеќе можам да верувам во вас. Јас бев Тони Апостоловски од Битолско, од Жална Македонија. Секој е добро.